Бананите се природни складишта на енергија. Така слатки, ретко кој може да им одолее. Ние зимаме, жената зима почесто. Бананата, па како десерт. Повеќе кога правам слатко, ставам у торта или некој ко моташ ролат. Повеќе од тоа, иначе така и за јадење. На пазарите и во пилјарите достапни ни се во секој период од годината. Значи, најпобурувано овошје е бананата. Обично летниот период паѓа цената на бананата, затоа што излава наше овошје. А зимниот период е секогаш околу, еве да кажеме, евро или 70 денари, 65 денари, така. Со конзумирањето на банани во организмот ги внесувате минералите железо, калиум, калциум, манган и магнезиум, а од витамините B6, B12, C, D и Е. Благодарение на нутритивните вредности со бананата можете да се борите против чир во желудникот, анемија, авитаминоза, диареја. Ги намалува ПМС симптомите кај жените, а исто така е природно средство за третман на акните. Бананата датира од 5000-тата година пред нашата ера. Првпат се култивирани во Малезија, а денес тие се одгледуваат во тропски предели. Индија е првата земја во светот по производство на банани, а веднаш по неа доаѓа Бразил.